Владата отвара нова страница на економскиот и индустриски развој на државата. Македонија станува центар за инвестиции во наменската воена индустрија, проект што ќе донесе милионски вложувања, нови работни места и стратешка соработка со светски компании. Премиерот Христијан Мицкоски, кој ја предводи владината делегација на Самитот за Западен Балкан во рамки на Берлинскиот процес во Лондон, денеска го потпиша меморандумот за разбирање со американско-британската компанија Бурсток. Компанијата има долгогодишно искуство во областа на одбраната, безбедноста, разузнавањето и управувањето со меѓународни проекти, како и во поморскиот и воздухопловниот комерцијален сектор. Премиерот Мицкоски очекува инвестициите во овој сектор да достигнат повеќе од 1 милијарда долари. Денеска потпишавме меморандум за разбирање со американско-британската компанија Бурсток, која што ќе инвестира во наменската воена индустрија во Македонија до 150 милиони долари. Ќе имаме нови високоплатени 1000 работни места и ова е само почеток. Паралелно со активностите на премиерот Мицкоски, заменик претседателот на владата и министер за транспорт Александар Николовски, во рамки на посетата на Обединетото кралство оствари средба со претставници на Националната агенција за извозно финансирање УКЕФ. На состанокот се разговарало за можностите за поголема поддршка на британската агенција кон земјите од Западен Балкан, особено во секторите обновлива енергија, транспорт и здравство. Николовски ги потенцираше стратешките приоритети на Македонија за модерна инфраструктура, регионално поврзување и зелена транзиција. Посебен фокус бил ставен на изградбата на брзата пруга, проект од национално и регионално значење што се реализира со поддршка и пари земени од поволниот кредит во висина до 5 милијарди фунти, за кој како гаранција застана владата на Обединетото кралство. Македонија е пример како соработката со УКЕФ влијае врз регионалниот економски развој. Обединетото кралство е стратешки партнер на Македонија во развојот на земјата. И во тој контекст соработката се насочува кон поддршка на економскиот и општествениот развој. Освен железницата и брзата пруга кон Грција, Македонија во соработка со Обединетото кралство планира и многу други инвестиции во капитално-инфраструктурни проекти од стратешко значење за државата, конкретно во делот на здравството и во образованието.